Од 500 денари па се до над 500 илјади денари се движат донациите кои физички или правни лица им ги донирале на председателските кандидати во првиот круг од кампањата. Меѓу оние кои платиле пари има имиња на пратеници, градоначалници и членови на партиите кои застанале во поддршка на кандидатот. Во добиените средства предничи Гордана Силјановска-Давкова, која добила 19 милиона и 950 илјади денари или нешто повеќе од 325 илјади евра. Долг е списокот на нејзината изборна сметка, на која дури 526 лица донирале пари. Меѓу нив е и подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски, кој уплатил дури 360 илјади денари, а најмногу уплатил Димчо Атанасовски со 565 илјади. Тука се и имињата на пратеничките, Ане Лашковска со 150 илјади денари, Дафина Стојановска 44 илјади денари, Рашела Мизрахи 100 илјади денари, Дејанчо Евтимов со 296 илјади, техничкиот министр за внатрешни работи Панче Тошковски со 100 илјади денари. Во висината на примените донации, втор е Бујар Осман и од Дуи со вкупно 69 илјади евра, но таму не се наведуваат лицата кои донирале. Фирмата Хак Комерц донирала 185 илјади денари, а преку партиската на неговата изборна сметка се префрлени 4 милиони и 100 илјади денари. Потоа следува Арбен Таравари од коалицијата Влен со донации од 521 илјада и 900 денари или 55 илјади евра. Интересно е тоа што на неговата изборна сметка донација од 183 илјади денари била уплатена од самиот Таравари, а на неговата сметка префрлани се пари и од партијата Алтернатива и Алијанса за албанците на самиот Таравари. Кандидатката Билјана Ванковска, поддржана од Левица, има донации од 17 788 евра, а највисоки донации уплатиле самата Ванковска, првиот човек на Левица Димитар Апасиев, како и Борислав Крмов. На изборната сметка на кандидатот Стефчо Јакимовски од Гром префрлени се донации во износ од 986 илјади денари или околу 16 илјади евра. За него донирале околу 20 лица, меѓу кои и тој самиот, кој уплатил 150 илјади денари. Кандидатот на ЗНА Максим Димитриевски имал 12 195 евра, за кого донирале околу 15 лица во висина од 750 илјади денари, а тој самиот уплатил 20 илјади денари. Сметката со најмал износ е онаа на кандидатот од СДСМ Стево Пендаровски со 2400 евра. Донациите главно се од услуги, а не во пари, во кои се јавуваат три физички лица и една фирма.